Денес Факултетот за образовни науки во рамките на Светскиот ден на учителот организира тркалезна маса на која што разговараат сите образовни институции во Општина Штип и затоа денес се поканети сите раководители на основни, средни училишта, на детски градинки, покането е Отделението за образование при Општината, поканете градоначалникот и поканете ректорот на универзитетот. Идејата е подобра заедница, создавање на подобри училишта, постојаниот развој и соработка е одраз на свеста на една заедница, зошто е важно да се подобруваме, да создаваме мрежена соработка, бидејќи подигањето на културата на едно ниво е всушност производ на воспитно-образовниот систем. Подигањето на повисоко ниво на свест и на култура е всушност подобрување и на сите институции во кои што действуваме. Затоа идејата е да направиме еден концепт во кој што мрежата на соработка ќе биде многу подинамична, многу поотворена, ќе се постават прашањата дали сме задоволни од соработката, дали може да биде подобро, колку може да биде уште подобро. Тоа се прашања на кои што всушност ние треба да го пренесеме на следните генерации. И затоа токму оваа тема за која што разговараме денес. Пандемијата отвори многу предизвици пред сите образовни институции, но она на која што може да се извлече, може би една покрај сите негативни, една позитивна работа е тоа дека институциите треба брзо да се менуваат, треба да бидат флексибилни на промени. Тоа кажува дека во краток временски период можеме да реагираме во интерес да го направиме оно што е најдобро за учениците и студентите. Па како што велат учителите го менуваат светот, таа е најблагородната професија. Па треба да се направат неколку промени. Дел од тие треба да се подобри образованието. До некој степен потоа да се надградат финансиски, да се покачат финансиите на наставниците и така натаму.